Благодарам, председателе, почитуван заменик министер за социјална политика, демографија и млади, почитувани представници од владата, почитувани колеги. Денес имаме на разгледување предлог на закон за изменување и дополнување на Законот за пензиско и инвалидско осигурување по скратена постапка. Со Законот за пензиско и инвалидско осигурување се уредува методологијата за усогласување на пензијата, преку која се обезбедува одржување на економската вредност и куповната моќ на пензијата. Со овој закон се предлага зголемување на пензиите, кој е всушност долгорочно барање на пензионерите. Начинот на пресметување и на зголемување на пензиите во последните години доведе до зголемување на финансискиот јаз помеѓу пензионерите, со што драстично се зголеми бројот на пензионери чии примања не ги задоволуваат основните животни потреби. Според постојаното законско решение, усогласувањето на пензијата се вршеше согласно пропишаната методологија со збирот на порастот на просечната плата и порастот на трошоци за живот. Со предложениот нов начин на зголемување на пензијата, владата на Република Македонија се стреми да ја исполни својата стратешка цел за зголемување на животниот стандард, како и обезбедување на подобар и поквалитетен живот на сите граѓани, така и на пензионерите. Со Законот за изменување и дополнување на Законот за пензиско и инвалидско осигурување, најпрво се врши усогласување со Законот за изменување и дополнување на Законот за организација и работа на органите на државната управа и второ се уредува методологијата по која се усогласуваат пензиите. Зголемувањето на пензиите за 5000 денари всушност беше наше ветување на владата на ВМРО ДПМНЕ и е запишано во нашата програма наречена Платформа 1198, со која настапивме на парламентарните избори на 8 мај оваа година. Првото покачување од 2500 денари треба да се случи сега со исплата на септемвриската пензија, а второто покачување од 2500 денари ќе се случи со исплата на мартовската пензија во 2025 година. Значи 300.000 пензионери долго го очекуваат ова поминување на законот, затоа што неопходно е да го почувствуваат бенефитот и сакаат да го почувствуваат бенефитот од донесување на овие измени на предлог законот. Сметаме дека со овој начин на пресметување на пензиите ќе обезбедиме зголемување на стандардот на пензионерите и на тој начин ќе имаат поквалитетен живот во наредните години. Предложените измени и дополнување на Законот за пензиско и инвалидско осигурување предизвикуваат фискални импликации, но тоа е предвидено да се надокнади со буџетот на Република Македонија. Верувам дека сите пензионери и најмногу тие ќе бидат задоволни од поминување на овој закон, затоа апелирам до сите вас, колеги пратеници, да го поддржиме и едногласно да го изгласаме. Благодарам.